Утро 18 ноември во рамките на одбележувањето на 100 годишнината од постоењето на Кочанскиот православен храм ќе биде промовирана книгата Црквата Свети Великомачени Ѓорги Еден век постоење во издание на општина Кочани. Делото чии автори се Илинка Атанасова и Љубинка Ајтовска представува пресек на историското и духовното оживење на храмот Свети Великомачени Ѓорги и обез за систематизирање на значајни податоци, факти и документи од живењето на Кочани. Книгата содржи податоци за неколку традиционални свештенички семејства од Кочани, а каталогот на икони и други богослужбени предмети како дел од ова издание и дава посебна историско-уметничка тежина. Рецензент и промотор на делото е професор магистар Александар Атанасов, кој нагласува дека со расветлувањето на генезата на храмот Свети Великомачени Ѓорги и хронологијата на формите низ кој обстојувал и се развивал, се развиваат колективната меморија и сознанијата на минатото, сегашноста и иднината. Промоцијата ќе започне во 18 часот.